Повеќе од 5000 деца во моментов не може да се запишат во градинка, бидејќи нема слободни места. Од друга страна пак, доколку не сте на функција или немате помош или поддршка или, директно кажано, врски, не може да го запишете вашето дете во градинка. Нормално ли е ова? За жал не е нормално и тој вака процес на чекање е многу долго време трае. И ова е децениски проблем, не од денес, од вчера. Да, многу долго време трае, не да обвинуваме сега ние некој така вчера или завчера што дошол. Трае многу долго време и никој системски не седна за да го буквално реши, така да тргне да го решава, туку е, ќе доградиме, ќе надградиме, ќе прошириме, сето тоа се употребува, зборам, низ годините, за да повторно бидеме на 5000 дечиња кои што чекаат во моментов. Ќе седнеме системски и го предвидуваме и во програмата која што ја презентиравме, системски да буквално ја донесеме оваа бројка на нула. Ќе го искористиме целиот капацитет на познавање на работите во други просторни услови, нови градинки, меѓутоа ќе тргнеме во офанзива. Не само дали оваа општина така ни се допаѓа на нас како што било селективно во низ годините наназад, ние ќе идеме буквално секоја општина каде што имаме листа на чекање да го решаваме проблемот буквално системски и да нема ваква појава за многу брзо време по доаѓањето на новата влада. Така да имаме план, знаеме како треба и ќе пристапиме кон решавање. Што значи многу брзо? За каков временски период би разговарале? Па, година дена? Разговараме, ќе потрае можеби повеќе од година дена, меѓутоа системски. Општина по општина, како ни се можностите, буквално каде што има, еве, Скопје ќе го земам за пример, каде што имаме долги листи на чекање, над 600 и нешто само во Скопје, 700 по Аеродром, Карпош, Центар, така да системски таму ќе ги решаваме, зборам, каде што навистина е огромна бројката, а онаму каде што имаме помали, таквото речи го, бројки на чекање во градовите, ќе можеме многу, таму за многу брзо време, бидејќи се работи за, нели, помали капацитети, за многу побрзо време, зборам, од една година да пристапиме кон решавање на тие проблеми. Така да имаме систем, знаеме како треба, само еве можност да ни дадат за да можеме тоа да го анулираме како проблем во Македонија. Добро, ќе ве држиме за збор за ова. Секако.